Запишувањето во средното образование е законска обврска. Оттука и оваа година многу повеќе места од завршени основци. Во прва година во средните училишта во Тетово околу 2300 завршени осмоодделенци можат да избираат меѓу 3500 објавени места со конкурсот на Министерството за образование. Места и натаму има во петте општински и Државното музичко училиште. Гимназијата Кирил Пејчиновиќ и Економското 8 септември со помалку места, но и со највисоки критериуми, 70, односно 60 минимум потребни поени. Најмногу слободни места има во стручните, земјоделското, медицинското, текстилното. Ресорниот министер Адеми повторно со апел при изборот на училиштето децата да ги имаат предвид личните афинитети и интерес кон одредена професија, но и да ги следат информациите од пазарот на трудот. Оттаму посочуваат дека полесно до работа се стигнува со техничките науки. Завршените основци имаат нова можност во понеделник и вторник да се пријават за едно од слободните места во сите тетовски средни училишта.